Колку е убаво да си мајка. А јас гледам, ова е Слаки, знаете, Слаки, Слаки е ова, да, да, Слаки. Слаки, нанај си ти, нанај си, нанај си, сега мама да каже нешто и после, ти нанај си, не ме слушај. Е, гледам по медиумиве, голем дел од северџаните синхронизирано кукаат и плачат кај невладините дека голем дел од македонската јавност ја навредувал Славјанка. Ќе се извиниш. Милка, тргни се од таму. Ај, море, Коце! Коцка да не видиме! Коце, таткото, часовничарот, Коце, таткото, парижанецот. Коце, Коце, не јади се што летало. Коце, Коце, не јади од тие трипови. Коце, Коце, не јади од тие трипови. Коце, Коце, не јади се што летало. Коце, не ставај раце споменик, на Зета споменик и на Букефал, на Аце споменик и на Букефал, и фонтана голема и распеана, и фонтана голема и распеана. Е па, господа северџани, не е баш така. Славјанка никој од нас не ја критикува ни затоа што е жена, ни затоа што, нели, изгледа како што изгледа, ни затоа што облекла фстанче какво што фстанче, нели, облекла. Таа е критикувана дека е атлантист. Дека е дел од оние кои што ја одобрија промената на името. Дека е дел од оние кои клекнаа пред шовинистичките испади на нашите соседни држави, кои што им прифатија се што побараа од нас, колку и да тоа беше понижувачко и навредливо. Е, Славјанка е критикувана, драги мои, дека позицијата која ја има и функцијата која ја извршува, поради таа функција и поради начинот како ја извршува таа функција, не се возбудувај, Слаки, не се возбудувај, не мислам на тебе, не се возбудувај. Нани, нани, нани. Значи, критикувана е заради функцијата што ја извршува, затоа што таа функција ја извршува, како да ви кажам, не ја извршува како што треба. Оттука да ви објаснам една главна работа која вие мислите дека некогаш ќе ви помине и дека ќе се заборави и дека сме исти. Ние сме исти. Мислам, исти во, нели, во овај антрополошка смисла сме исти. Вие имате две очи, ние имаме две очи, вие имате глава, ние имаме глава, вие имате две раце, ние имаме две раце. Овај, ние имаме мозок, вие... Сега, добро, може мозок баш и немате, ама генерално сме, значи, исти. Исти. Значи, Homo sapiens, нели? Ама вие заборавате дека ние сме мнозинството. Не вие, кои што како малцинство решивте да го промените името на државата, нели, и да клекнете пред нашите соседни држави за да им правите Хонолулу. Тоа што вие го направивте на Македонија е непростливо. И вашите финти, абе, ајде, нема врска, човече, па дај да гледаме во иднината, да не се вртиме назад. Па што е важно што бараат овие Бугариве, да си ја дадеме историјата, да кажеме дека Гоце Делчев е бугарин, дека, нели, Илинденското востание е бугарско. Што има везе, бе, човече, дај, бе, човече, Европа иде напред, бе, 21. век, бе, уште ли ќе се враќаме у 19., 18. век, бе? Абе, многу е глупо, бе, дај напред да гледаме. Е, овие финти, овие мантри, не ви проаѓаат одамна, прочитани сте како селски буквар. И никогаш повеќе нема да биде исто. И нема да има мир овде. А за тоа што нема да има мир, вие сте криви и никој друг. Никој друг. Вие фактички со овие договори што ги потпишавте со Грција и Бугарија, направивте мирот во наредните 20 години во Македонија да виси на Дамоклов меч, на влакно да виси. А Македонија порано беше една поезија, едно семејство со име и презиме. Да, со несогласување имаше, тоа е точно, имаше и караници, имаше. овај, имаше и терање во 300, ове мајки шајки, да, тоа го имаше, нели? Тоа беа тешки времиња, но истовремено беа и убави. Знаеш, струеше во воздухот една романтика, љубов. Се пеа песни, имаше музика, имаше големи спортски успеси. Се кренавме како птицата Феникс од пепелот. Две третини од светот ја препознаваа Македонија како едно мало семејство, оригинално само по себе, со сите разлики културни, социолошки, етнички внатре во неа. И што се случи? А? Што се случи? Слаки, мирна, нанкај, нанкај, нанкај. Да заврши мама, ќе ти дам зелена тревичка да се напасеш, зопца да се најдеш, водичка да се најдеш, само да завршам сега. И што се случи? А? Кроце, Коце, не ти е градот само твој. Кроце, Коце, не ти е Скопје сопственост. Ако сакате апокалипса, пратете го Коцета на пат за Париз. Дрва тој ќе просече, ќе тепа кучиња, терзиња ќе постави, ќе врати калдрма. Дрва тој ќе просече, ќе тепа кучиња, терзиња ќе постави, ќе врати калдрма. Раз, два, три. Еве, што се случи? Вие го продадовте името на државата. Ги издадовте, ги предадовте идеалите на нашите прадедовци, аманетите што ни ги оставиле. Плукнавте на борбата и на крвта на сите револуционери што ја дале за Македонија, почнувајќи од Илинденското востание, преку Првата и Балканските војни, Првата светска војна, Втората светска војна, па се до, нели, 91-ва, кога се формираше она Република Македонија, на која што после вие го избришавте името најбезобразно. Вие ја предадовте Асномска Македонија и за тоа ќе си одговарате еден ден. Ќе си лежите. И сето тоа го продадовте, замислете. Не го продадовте ни на Русите, ни на Американците, туку го продадовте на комшиите, на најподмолен начин. Додека сите ви верувавме, вие не излажавте најперверзно. Лажевте дека нема да го промените името, дека ќе држите до црвените линии на македонскиот идентитет и македонските интереси. Направивте семејно насилство врз сопствените, овој, членови на фамилијата Македонија. Да, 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 вие, северџаните, го злоупотребивте своето семејство од позиција на лажна моќ со помош на надворешни непријатели. Го сврнавивте, го украдовте, го продадовте и притоа затворивте еден куп недолжни луѓе да лежат по затвори во ваше име. Вашите злоупотреби и предатства му ги припишавте на друг и мислите дека тоа така ќе помине. Е, Градот убав пак ќе викне, среде песни дружен пак. Пак под сонце цел ќе бликне, како топал нежен как. Скопје, младост, ти ќе бидеш, Скопје, ти ќе бидеш свет. Ти ќе бидеш израз виден на се градско во овој свет. Скопје, радост, ти ќе бидеш, Скопје, ти ќе бидеш свет. Ти ќе бидеш израз виден на се градско во овој свет. Покрај Вардар ќе се крене, ќе го буди детски вик. И ќе брои ново време, радост ќе му краси лик. Скопје, Па немојте да барате да се однесуваме нормално после сето ненормално што го доживеавме од вас. Да барате да се правиме како ништо не било. Укинувањето на македонизмот да го прикажувате како некаков напад на неговите, на некакви демократски вредности. Па не постои такво нешто. Постоите само вие кои дигнавте рака на сопствените најмили и ги уништивте и ги ограбивте, и тие нема никогаш тоа да ви го простат, колку и да вие и вашите ментори се обидувате да релативизирате. Нема помирување. Жртвата нема да се помири со насилникот, нема ни да му прости, никогаш. А вие и понатака, овај, кажувајте ги вашите прекрасни мантри. Абе, човече, не е битно, бе, дај да не гледаме во минатото, во 19 век ли ќе се враќаме сеа у 21 век, бе, дај да гледаме напред, бе, човече, да одиме со светот, со ЕУ, со НАТО. Абе, што има, бе, многу е селјачки кога гледаш назад и сеа се расправаш за некоја историја, за Гоце, за Даме, за Јане, за Илинденското востание, за партизаните, па Тито, Коминтерната, па јазикот дали е наш, дали не. Мислам, дај бе, човече, дај напред да гледаме. Само вие продолжете да си мантрате. Само да знаете, никој више не ви верува. Вие во приказнава не сте добрите момци. Вие сте тие поврзани со тендери, рекети, кршење на устав, деловник, референдум, купување пратеници, незаконско прислушкување, емитување на приватни разговори. Вие сте мекиците од Рашко, Луи Витонот на Боки, законот на Кацарска, газењето на Кичевскиот, бројчаникот на Али, торбите на Ден Дончев, загадувањето на Кочо Трас, трас, бум, бум, трес, трес, судството, мухијаџијата, ДУИ свемоќната со Калето, за демонтажата на демократската унитарна држава, тоа сте вие, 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 вие. Крај, the end, конец, ну заец, ну пагаџи! Сами си биравте, затоа не цвикајте, не ве личи на парите што ги украдовте. Толку имам да кажам.